Џудит Варга се вика жена му, Бивша. Бивша, која што има, кога почна кампањата, ја пушти во печат книгата, која што ја пишувала, "16 години со чудовиштето". Тоа е книга посветена на нејзиниот сега бивш сопруг, сега и актуелен премиер, најверојатно на Унгарија, Петар Маџар, во кој што објаснува низа ситуации за тоа како се однесувал човекот тие 16 години. Значи, они имаат три деца. Кажува дека бил алкохоличар, тежок алкохоличар. Понатаму, неговата бивша сопруга додава дека често бил во алкохолизирана состојба и често губел Тешка. целосна контрола врз себе. Дури во неколку ситуации до толку изгубил контрола што се соблекол гол пред неговите деца, мастурбирал пред нив, пред неговите три деца. Петар Маџар не ги демантирал овие наоди, неговата партија не ги демантира овие наоди и така. Значи, ова е човекот за кој што гледам многумина на социјалните мрежи го фалат, се радуваат што победил и така натака. Меѓу другото, гледам и некои политички партии имаат соопштенија. Гледам дека и некои политички лидери од Македонија честитаат многу јако и така натака. Вака, победа по секоја цена, затоа што мразите некој друг, не значи дека треба да поддржувате се и сешто. Он има десничарски идеологии, окей, јавно се декларира како хардкор десничар, ама гледате, приватно човекот е садист. Приватно човекот не е добар. И сега ја не можам да поддржувам ваков човек. Значи, колку сака нека десничар, нека се декларира, политики, брм-брм, не е добар. Ако има вакво поведение, сега на власт ќе има уште полошо. Само сега ќе биде прашање на време кога тоа ќе излезе јавно.